Ние сме сочинети со навики, нели, од буквално самото раѓање, од дома што не учеле, воспитувале, што земаме пример од родителите, подоцна, нели, во училиште, од околината, и тука се создаваат навики, ние функционираме на база на навики. Е сега, за да промениме наш изглед или здравје, прво треба да ги промениме навиките. Кога ќе ги промениме навиките, тогаш ќе го промениме животот. А тие наши зацртани 5, 10 или 20 килограми што сакаме да ги изгубиме, секако ќе ги изгубиме. Не се фокусирајте вака сакам да изгледам или така, или како овој, или како оваа. Никогаш не можеме да изгледаме како друг човек. Ние сме ние. И променете ги навиките, работете на промена на навики. И не мора сите наеднаш. Почнете од една. Значи, кога ќе ја смените една недела, дали тоа ќе помине, една навика, дали ќе помине недела или две, не е важно. И напредок е. Една навика е напредок, втора навика, трета, вие сте го промениле животот. Верувајте во себе, бидете одговорни кон себе, затоа што телото е нашиот храм за кој што треба да се грижиме и да бидеме одговорни. Не барајте да се сменат нештата околу вас. Вие сменете се, вашите мисли, па подоцна и вашите навики.